Сѐ што ни се случува во општеството се можеби политички сценарија, затоа што верата, ниту една вера не промовира поделби, не промовира насилство и точно е дека дел од младите можат да бидат жртви, но вистинскиот верник, кој што припаѓа на одредена верска заедница, никогаш нема да дозволи да биде инволвиран во едно такво политичко сценарио. Нормална комуникацијата, нема никакви разделови помеѓу нас, мислам дека сме доста навикнати, немаат ништо чудно со тоа што сум евреин и све е нормално генерално. Генерално со кој да се сретнам, ретко некој да има проблем со мојата религија или националност. Сметам дека можеме да научиме многу едни од други и дека секако тие, ајде да речам, записи што се запишани и тоа како можат да не зближат и да не донесат до некое си размислување во иста насока. Да имаат често, да се дружат помеѓу себе, со тоа што не само ќе добиваат и стекнуваат нови сознанија за својата, туку и за останатите верски заедници, останатите вероисповеди кои што постојат во нашата држава. Секој ден имам контакт со друга вероисповед, бидејќи, нели, сме малцинство католиците во државата, така да секојдневно мора да комуницирам со лица од други религии, така не ми претставува никаков проблем.